Едно од најпознатите делчевски села, селото Град, масовно ги губи жителите, нешто кое во однос на другите села овде досега се одвиваше многу поспоро. Но во последните две-три години, мирниот живот во Град, неговите жители го менуваат со динамиката на европските држави. Во селото сѐ се по странство, нема веќе млади. Сите бегаа, нема егзистенција. 150 жители има ли? Па, добро, има и повише, ама повише се неженени. На ова, тврдокорните жители на Град ги принуди егзистенцијата, па дури и оние кои не можат трајно да се иселат, преживуваат работејќи сезонски, главно по плантажите во Италија. Нема народ, нема пари, сиромаштија. Ние седиме по два-три месеца по странство, бегаме, така преживеваме. Па дојде тука. И па си дојдеме и така. Без оглед на ова, општина Делчево не крева раце од едно од некогаш најголемите делчевски села, па со инвестиции во инфраструктурата се обидува на жителите да им обезбеди услови и да ги задржи овде. Крај на февруар се почна со градежните работи, сега сме почеток на март, така што со инфраструктурните работи продолжуваме интензивно за да се заврши оваа улица во село Град, но исто така имаме изготвено проекти и инфраструктурни проекти кои што ќе се градат и во останатите села и во Делчево. Село Град е едно од најживописните делчевски села. Оддалечено е на само 9,5 километри од градот, селото располага со шумски појас од околу 1200 хектари. На последниот попис, селото броело над 540 жители, но сега во него не живеат повеќе од 180, главно стари лица.